Лицето кое смета дека е дискриминирано може да побара вонсудска заштита од дискриминација пред Комисијата за спречување и заштита од дискриминација. Постапката се иницира со претставка која може да се поднесе по пошта, лично во просториите на комисијата или пак електронски на веб страницата на комисијата. Она што е важно е дека целата постапка е бесплатна, односно подносителот нема обврска за плаќање на такса или некој друг надоместок. Во самата претставка подносителот го опишува настанот на дискриминација, го посочува лицето кое што го дискриминирало и ја наведува дискриминаторската основа. Секако, доколку располага и со докази, истите може да ги приложи кон претставката. Откако претставката ќе пристигне до комисијата, таа отвара постапка во која што одлучува дали во конкретниот случај постои или не постои дискриминација.